Оваа година ни пристигна повеќе од 1700 филмови низ целиот свет, од кои одбравме 28, кои одат на главната програма, која е во Кинотека, и придружната програма на Синестетика. Исто така имаме и гости, режисерите главно на филмовите, имаме гости од Грција и од Хрватска. Годинава во жири имаме тројца членови: Мартин Иванов, кој е монтажер, Ханис Багашов, кој е млад режисер, и Сара Климовска, нашата, мислам дека, најистакната млада актерка. Кај младите гледам доста ентузијазам и за гледање, но и за правење филмови во последните години и мислам дека фестивалов е доста успешен. Во едукативната програма која се одржува во Котур, се состои од работилница за музички документарци. Целата идеја е да се снимат 10 документарци, односно имаме 10 ментори, 10 бендови, и сите документарци ќе се измонтираат во еден долгометражен омнибус филм. Па да, мислам дека важно е фестивалот да оди напред и да се проширува, да не биде само составен од главна програма, туку да има и индустри програма, едукативна програма за млади, за средношколци и за студенти, со тоа што идејата на фестивалот е да стане центар за соработка меѓу младите автори на Балканот и пошироко. Интервјуата со студенти и со филмски работници се исто така дел од едукативната програма и индустри програмата. Целта на тие интервјуа е да се едуцираат средношколците за можностите кои ги имаат тука и надвор за студирање на филмски академии. Додека пак интервјуата со филмски работници се за да се информираат дека има повеќе професии на сет отколку само режисер и актер. За нас младите беше навистина предизвик да го организираме овој фестивал, иако е четврто издание, затоа што годинава многу го проширивме со повеќе програми.